Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата 24 за животот, издание кое што денеска најтопло ви го препорачувам да му посветите внимание, бидејќи имаме еден специјален гостин од Соединетите Американски држави. Некако во последно време се само со странци се занимаваме, само странци интервјуираме во студиото, бидејќи интересот за гостувањето се разбира се поголем и поголем, и начинот на кој што ги работиме емисиите се разбира само за да доставиме детални информации за се тоа што ве интересира токму вам, гледачите. Затоа останете со нас, нешто врзано со здравјето, но од сосема друг аспект, нешто што кај нас ние, па може би малку и непознато. Бидете со 24 за животот, веднаш по сервисните информации започнуваме со интервјуто. Денеска е понеделник, 105-тиот ден во 2013-та година, а до крајот на годината остануваат уште 260 дена. Денот трае 13 часа и 18 минути. Во Скопје сонцето изгрева во 5 часот и 55-та минута, односно веќе изгрева, а ќе зајде во 19 часот и 13-та минута. Месечината пак изгрева во 9 часот и 1 минута и не заоѓа во ова денонокие. Времето ќе биде умерено облачно, ветровито и посвежо. Попладне ќе биде променливо со локални врнежи од дожд во источните делови. Ќе дува умерен до засилен ветер од северен правец. Температурата ќе се движи меѓу 9 и 17 степени, а во Скопје времето ќе биде слично со температура до 15 степени. Сообраќајот на сите магистрални и регионални патни правци низ државата се одвива непречено по суви и чисти коловози. Патниот правец 503 Неготино-Радовиш, односно Неготино-Штип преку Лакавица, поради оштетување на мостот број 9 преку реката Вардар, целосно е затворен за сите видови сообраќај како и за пешаци. Поради тоа сообраќајот е пренасочен преку патниот правец Неготино-Криволак-Пепелиште и тоа само за лесни возила. Според известување добиено од инженеринг компанијата Гејнг за потребите за изработка на проектна документација за реконструкција и рехабилитација на патниот правец А3П1-312, делница Велес-Кадрифаково како експресен пат, се извршуваат активности на патот кои се поделени во две фази. На патниот правец Гостивар, крак Маврово кај село Церово, се врши реконструкција на мостот и сообраќајот се одвива регулирано со семафори за наизменично пропуштање на возилата и по една коловозна лента. На патниот правец пак Демиркапија-Удово кај тунелите на Демиркапија се изведуваат градежни работи на патот. Затоа има поставено светлосна сообраќајна сигнализација, односно семафори кои го регулираат сообраќајот. Можни се повремени кратки застои во одвивањето на сообраќајот на тој дел од патот. Автомотосојузот на Македонија препорачува внимателно возење, прилагодена брзина на движење и почитување на поставената сообраќајна сигнализација. Посебно внимание е потребно на делниците кои минуваат низ клисурите и засеците, особено на патните правци Катланово-Велес, Маврово-Дебар-Струга, Демиркапија-Удово, Кочани-Делчево и Берово-Веница, каде е можна почеста појава на одрони. Интензитетот на сообраќај на патните правци надвор од градските средини е зголемен, а на граничните премини нема подолги задржувања за влез и излез од државата. И тоа е што се однесува до сервисните информации. Време пловот ќе го погледнеме малку подосна, може би во вториот дел на денешното издание. Понеделничко, за почеток нова седмица на 24 за животот. Веќе е време да најавиме за што ќе зборуваме во текот на ова издание. Во долниот дел, така, микроалги, чувари на вашето здравје. Тоа е темата за која што ние ќе зборуваме во текот на оваа емисија со гостин кој што ни доаѓа од Соединетите Американски држави, а тоа е заменик председателот на компанијата Nutrex Hawaii, господинот Боб Капели, и Роберт Капели, или како што милува да го нарекуваат сите, Боб Капели. Мистер Капели, welcome. Thank you very much. Благодарам. Така, преведувачка ќе имаме во текот на нашата емисија, што значи симултано ќе имате можност да си слушате за се она што разговараме, додека пак ја прашањата стандардно, знаете, ги поставувам македонско-англиски. Господине Капели, она што ќе го разговараме во текот на емисијата, the thing that we are going to talk about in this show, главната работа, the main things, се алгите. They are the algae, microalgae. Yes. But firstly, I would like to ask you, how do you like Macedonia? Прво би сакал да ве прашам како ја сакате Македонија? Како ви се допаѓа?
I'll tell you what, this is my first time ever. Би сакал да ви кажам дека ова ми е прв пат овде. И вчера ги разгледував, го разгледував градот и бев многу импресиониран, бев во центарот, бев на Калето. Ги видов сите статуи, Александар Македонски, имав преубава вечера со некои пријатели во градот и беше прекрасно, навистина уживам во вашата земја. What did you had for dinner? Што имавте за јадење за вечера? Well, the funny... Alge, maybe? Alge? No, no. The funny thing is, интересно е тоа што пред главниот оброк изнесува толку многу различни јадења и карактеристична македонска храна, различни сирења, различни видови леп, секакви сосови. И мисле дека тоа е целиот оброк. Па и наеднаш ни донесува јагнешко во главен оброк, меѓутоа I asked you about the meal because I know for a fact from your bio. Ве прашав за јадењето бидејќи знам поради фактот од вашата биографија that you never had a flu or cold in the last 10 years. Дека никогаш сте немале настинка ниту пак било каков грип во последните 10 години. From one simple reason that you take supplements in your in your food, дека земате суплементи во храната. Why is that? Зошто е тоа така? Таа биографија напишана пред околу една година, сега веќе 11 години воопшто не сум се разболувал и не сум имал грип, никогаш не сум се разболел во текот на тоа време, не сум користел никакви лекови, не сум имал потреба да одам во болница на доктор, освен на редовна проверка, а вистинската причина за тоа е што ги земам овие два производи од микроалги, кои што се многу-многу добри во подобрување на вашиот имунолошки систем. How does these microalgae work on our organism? Како функционираат овие микроалги на нашиот организам? So what happens is we ingest these products. Ние ги внесуваме овие производи како додатоци во исхраната, еден од нив е таблета или прав кој што се нарекува спирулина, а другиот е капсула од гел и припримањето на овие производи тие се разложуваат и почнуваат да одат во различни органи, во мускулите, во кожата, ја поминуваат бариерата помеѓу мозокот и крвта и при тоа држи многу лоши нешта надвор од мозокот, што значи дека добрите влегуваат преку таа бариера и потоа преминуваат низ друга бариера, тоа е крвната ретиналната бариера и што ова значи дека таа тие навлегуваат низ целото тело и на повеќе начини. Така, што значи дека во принцип земањето на микроалгите би требало да е основна работа во нашиот живот. The thing is that taking microalgae is one of the basic things that we should do in our life. Well, yeah, let's put it this way. These products, да кажеме вака, овие производи и ќе зборуваме за два различни, едниот се вика спирулина, другиот астазантин. И тие се малку различни, меѓутоа спирулината е синозелена алга и таа се зема во целосна форма, односно се вади од водата каде што расте и потоа се суши и се прима како таблета или како прав. И тоа го нарекуваме концентрирана суперхрана, што значи дека таа е најбогатото нешто во светот и има највисоко ниво на хранливи состојки. Например, ако земете само 3 грама од овој производ на ден од спирулината, тоа е еквивалентно, значи што се несува до антиоксидантите и противоспалителните средства, сето тоа што ни помага во подобрување нашето здравје, тогаш добиваме исто количество на хранливи материи што би добиле доколку би јаделе голема количина на овош и зеленчук во текот на ден. Well, except the spirulina, you also mentioned the astaxanthin. And can we explain also the astaxanthin? Исто така кога спомнавте освен спирулината, го спомнавте и астаксантинот. Може ли да ни објасните повеќе околу тој дел?
Absolutely. So astaxanthin is a little bit different. Значи астаксантинот е малку различен од спирулината во смисло дека тој расти во различен тип алги кои што се наречени Hymenococcus fovealis, тоа е неговото официјално име. А ние ова го гледуваме на Хаваи и создаваме стрес на организмот намерно и тоа го правиме на два различни начини. Прво, овие алги најдобро растат кога се покриени, а не под директно сонце, па затоа ние прво ги растеме низ 3-4 различни фази и потоа ги одледуваме надвор, меѓутоа покриени, а четвртата фаза значи нивно изложување на интензивно сонце и поради нивната изложеност на ултравиолетови зраци се изложуваат и на стрес. Тоа е првата форма на стрес. А втората е што престануваме да ги храниме, така што се во светот што е живо, без разлика дали животно, човечко существо или растение, му е потребна храна за да преживее. А ние престануваме да ја храниме и создаваме стрес од ултравиолетови зраци. Алгите, како механизам за преживување, мораат да создадат огромно количество на астаксантин за само период од една недела. Значи, тие преминуваат од зелена фаза до црвена фаза кога акумулираат астаксантин. При тоа, таа создава едно заштитно поле на сила за да ја заштити од тоа што не се храни и против ултравиолетовите зраци од сонцето. Ова е најинтересно. Алгите може да живеат преку 40 години без храна и без вода. Without anything, без ништо. Без ништо. И веднаш штом ќе ги вметнете во поволни услови, тогаш се враќаат на зелената боја и почнуваат да пливаат повторно. Астаксантинот е толку многу штити што е доволен на за растенијата животните. Ние ова случува во нашето тело. Значи, тој навлегува во нашите органи, во нашето срце, во крвотокот, во мускулите, во кожата, во мозокот, во очите, оди на секаде и ги штити клетките на нашите тела, исто како што ги штити клетките на алгите од каков било стрес. So it has the same purpose when it's defending itself. It also defends our organism when it's inside of us. Значи, го има истиот начин на кога се брани себе си, да речеме, но со тој стрес кој што му го предизвикувате, на истиот начин го брани и нашето тело. It is the same, yeah? No? Yes, that's absolutely right. Да, тоа е точно. Таа всушност навлегува во секоја клетка во нашето тело и на клеточно ниво не штити од оксидативен стрес, од воспалување, што е причина за многу болести. И интересно кај астаксантинот е тоа што многу малку хранливи состојки можат да ги заштитат и деловите што се растворливи во масти и во вода од клетката. Астаксантинот може да ја расшири мембраната на клетката и да ја заштити целата клетка. Значи тоа има многу уникатна активност. So it can circle around the membrane of the and it can defend the whole of it. The entire it also does to да, our to our organism. Ја штити целата значи може клетка да се обвитка околу целата мембрана и да ја брани целата истото го прави на нашиот организам. That's very true. Тоа е точно. Покажано е дека таа може да се расшири низ целото тело, значи помага при превенцијата на оксидативна штета, како и воспалителна штета, односно сите органи во различни делови на нашето тело. Незиното действо е уникатно. За сега од она што го разговараме ми е доста интересно. I'm very interested by now by the conversation and имаме сега неколку инсерти кои што ги гледам. We have some inserts some videos that you brought to us. Mm-hmm. So we can comment, може да искоментираме дел. Освен обалите кои што ги гледаме, може од режијата да ни пуштат дел од оние полиња. What are we watching now? Што гледаме моментот? So this is how we grow the algae. На овој начин ги одледуваме алгите на Хаваи. Ние ги ставаме во големи бари,
односно мали езерца, речи си, и овие бари се широки околу 20-30 метри, меѓутоа може да бидат од 200 до 300 метри долги. Потоа имаме и турбини кои што се вртат постојано и ги движат алгите, и така на тој начин тие се добро изложени на сонце и фотосинтезираат. Преку фотосинтезата тие растат многу брзо, а се создава и претходно споменатиот стрес. And I have only one question about the main thing about the manufacturing. Значи имам прашање што се однесува до производството. Isn't it better to be grown in the natural habitat or this on this way? Значи на кој начин е подобро да го растите? Дали може би во своето природно обкружување или на овој начин како што го правите вие? Or you manage to have a natural habitat for the algae? Или правите да има природно обколение алгата? Ова е најприродниот начин на кој што може да се следуваат алгите. Всушност спирулината секогаш расте надвор. Додека астазантинот понекогаш се одгледува внатре и се создава интензивна светлина за да се создаде истиот стрес и внатре. Меѓутоа тоа е многу компликуван систем кој што многу често може да биде загаден. И има многу различни места во системот каде што може да се појават бактерии и ние се обидуваме да го одгледуваме астазантинот внатре. Затоа ви прашав, that's why I asked. А има многу други компании, тоа е многу тешко да се направи. It also needs special climate things, исто така му требаат посебни услови климатски. И тоа што е едно добро прашање. Но основачот на нашата компанија, неговото име Частовски. Тој има полско потекло, меѓутоа роден е во Америка и тој е познат доктор кој што има проучувано микроалги, има проучувано микроалгите веќе 4 години. Тој е во своите 60 години и целиот живот го посветил на одгледувањето на микроалгите. Овој доктор 2 години истражувал за да го најде најдоброто место во светот каде што може да се одгледуваат микроалгите. И тој го одбра овој Хавајски остров на брегот на Кона, кој што е многу далеку од главниот град на Хаваи. Тоа е оддалечен на околу 40 минути возење со авион, што значи дека овде нема загадување на воздухот, водата е многу чиста и ние имаме голема изложеност на сонце, речи се нема дожд, така што тоа е идеално место. Тоа е совршено место на кое што би се растеле производи, на кое што би се делувале производи од алги. Јас таму се преселив пред 11 години и тоа е одлично место за живење. Времето е совршено. Сончево е секој ден, топло е, температурата речи си не варирава текот на целата година, вообичаено е околу 25 до 28 степени цел ден. Кажете ми, ме интересира значи и двата производа, и спирулината и астаксантинот, мислам дека конечно го научив како се викам. Tell me I am more about these two products, the spirulina and the astaxanthin. I think I already pronunciated well, astaxanthin. Perfect, yes. Thank you. Благодарам. Why do we need them? For what purposes? Значи, зошто ни се потребни? За кои цели? For our organism. What do they do to us? Што прават тие? Excellent question, and I'm glad that you asked. Одлично прашање, мило ми е што го поставивте. Тие се малку различни. Спирулината. We will start with the spirulina. Ке почнеме со спирулината. Yes, start with spirulina. Спирулината е позната како... Sorry for interrupting, извинете за прекинувањето. We have some basic knowledge about спирулина. Имаме основни познавања на спирулината by some products here, but it was not that good in explanation, okay, yay, my English is going very bad. Англискиот ми замина многу лошо. Значи, во објаснувањето на спирулината, when people were explaining the spirulina, they were not explaining it very well. Значи, не беше кога луѓето го ја објаснуваа спирулината, не ја објаснуваа толку добро. That's why I'm asking, затоа и прашувам.
So yeah, this is something we want to take for a variety of reasons. Like I said earlier, да, како што претходно кажав, доколку земате 3 грама, тоа се 6 мали таблети, или само една мала лажичка од правот, ако го земате тоа во текот на денот, тоа е еднакво на 5 овошја и зеленчуци во текот на денот. И не сум баш сигурен каква е вашиот режим на исхрана во Македонија. Меѓутоа во САД, малкумина јадат 5 овошја и зеленчук дневно. И нашата влада во САД препорачува дека треба да се јадат од 5 до 9 овошја и зеленчуци во текот на денот. И со спирулината, со малото количество спирулина, вие покривате повеќе области за да добиете добро здравје. Повеќе клинички студии имат покажано дека спирулината го подобрува имунитетот, спречува рак. Понатаму е покажано дека помага на кардиоваскуларниот систем. Исто така и ги зголемува нивоата на енергија. Значи, тоа е примарната корист од земањето на спирулина. Значи, ќе имате повеќе енергија, нема да настинувате, нема да добивате грип, да не речеме никогаш, меѓутоа повеќето, доколку ги комбинираат овие два производи. Јас, например, се разболував 2-3 пати годишно, или добив грип еднаш во 5 години, меѓутоа тоа се сведе на нула. Некои луѓе имаат настинуваат 5 до 6 пати годишно и тие можеби со ова ќе настинуваат околу еднаш годишно. Значи не дека никош нема се случи, меѓутоа се случува поредко. Не, многу сум среќен. Which group of people should take the spirulina? With what healthy problems, for example? Која група на луѓе треба да ја зема спирулината особено? Со кои здравствени проблеми? Okay, you know, spirulina is more of a general health. Спирулината го општо покрива повеќе области од здравјето и повеќе луѓе, значи од малите деца. Имам тука ни пријатели кои што се брат и сестра, и двете имаат мали деца. Двете деца јадат, примат спирулина, а се помали од пола година. И тоа е многу добро за децата, како и за бремени жени исто така. So for pregnant women, it's okay. Кои што се обидуваат да забременат. Да, не само што е добро да се користи, туку исто така и препорачливо е да се користат овие производи. Ние направивме на студија на Универзитетот на Калифорнија пред околу 2 години и таа покажа дека оние кои што имаат над 50 години, дека нивните имунолошки системи се подобрува значително ако пијат спирулина секој ден, што значи дека доколку имате слаб имунолошки систем, ова многу ќе ви помогне. Исто така, спирулината е добра за бебињата, за бремените жени, за постарите и на секоја возраст. Значи, тој им помага на луѓе на сите возрасти, штити од рак, спречува болести на срцето, го подобрува имунолошкиот систем и ви дава повеќе енергија. And what about the astaxanthin? Што околу астаксантинот? Астаксантинот е различен. Тој се препорачува на луѓе со конкретни проблеми. Тоа е многу е добро да се пие секој ден, исто така, само како превентива. И тој особено треба да, него особено треба да го користат, тоа нешто имаат на 40 години, бидејќи помага со многу проблеми кои што се уваат како што стареме. Астаксантинот е покажано дека во повеќе од 200 студии дека имам она го има многу голема корист и дека особено помага на очите и мозокот. Секој што е подложен на Алцхаймерова болест или сенилност и ќе би имал корист од ова, бидејќи тоа ги спречува истите, а исто така има и противовоспалително дејство.
И за разлика од други производи кои што имаат многу нуспојави, а се антивоспалителни дејства, астаксантинот нема вакви нуспојави. Разликата е во тоа што тој не действува многу брзо, како што се, например, аспиринот или некои други лекови на рецепт. Те действуваат во еден ден, додека астаксантинот действува около 4 до 6 недели, но кога ќе почне да действува, тој има исто толку добро действо колку и тие противовоспалителни средства кои што се земаат за брзо действо. Нестероидните противовоспалителни лекови, на пример, може да предизвикаат оштетување на бубрезите, има лекови што предизвикуваат срцеви удари. Разликата со астаксантинот е тоа што тој нема никакви нуспојави, а исто толку добро действува. Тоа беше и работата која што најмногу ме интересираше, впрочем, околу и самата спирулина и самиот астаксантин. That was the thing that I was interested in most about the спирулина and астаксантин, about the side effects, значи за спорадичните ефекти кои што може да се јават. Но за тоа ќе зборуваме по рекламите кои ќе се вратиме во студиото. We will talk about that after commercials. Одиме со реклами. На денешен ден, 1912 година, по сударот во Санта Мрас, нешто пред полноќ, предходниот ден, потона преку Атлантскиот брод Титаник, 1517 лица го загубија животот. Титаник бил британски прекоокеански патнички пароброд од класата Олимпик, собственост на White Star Line. За тоа време кога бил изграден, бил најголемиот патнички брод. Бил изработен според најсовремените технологии и популарно се верувало дека е непотоплив. Палубите и просториите од првата класа на бродот биле особено луксузни и убаво уредени. Имал капацитет за 3547 патници. Во 1923 година на денешен ден, инсулинот станува општо достапен за болните од шекерна болест. Инсулинот е хормон кој се секретира од панкреасот. Главната и основна функција на инсулинот е намалување на концентрацијата на глукозата во крвта или хипогликемија. Исто така, инсулинот ја стимулира и синтезата на протеините. На денешен ден, 1955 година во државата Илинојс во Соединетите Американски држави, е отворен првиот ресторан Макдоналдс. Макдоналдс корпорацијата е најголемиот синџир на ресторани за брза храна во светот, обслужувајќи повеќе од 58 милиони клиенти дневно. Бизнисот почнал во 1940 година со ресторан отворен од браќата Ричард и Морис Макдоналд во Сан Бернардино, Калифорнија. Нивното воведување на системот на услуги Speedy во 1948 година ги основа принципите на модерниот ресторан за брза храна. На денешен ден, 1452 година, роден е Леонардо да Винчи, италијански ренесансен архитект, инженер, вајар и уметник, сликар, изумител, анатом и астроном. Да Винчи е една од најзначајните обштествени уметнички фигури низ историјата, како и секојдневна инспирација на сегашноста поради неговата сестра на суперинтелигенција. Познат е по екстремно многу нешта во различни области на човековото постоење, а на широко познато негово дело е портретот на Монализа, за кој што се верува дека е всушност автопортрет на самиот Да Винчи, починал во 1519 година. На денешен ден, 1865 година, убиен е Абрахам Линкольн, 16-тиот председател на Соединетите Американски држави. Линкольн, покрај другото, најпознат е според одлуката да го зачува сојузот во целина и да го укине робството. Затоа го поддржал Северот со сите средства, кои му стоеле на располагање. Во 1862 година, Линкольн прокламирал дека почнувајќи од 1 јануари 1863, сите робови во конфедеративните држави се слободни. Бил убиен во театарот Луд Артист, само неколку ден на покрајот на војната. На денешен ден, 1980 година, починал Ванчо Николески, истакнат македонски писател. Николески е роден во село Црвена вода Дебарца, Охридско. Основно училиште завршува во родното село, гимназија во Охрид, учителска школа во Скопје. По ослободувањето, работи како новинар и уредник на весникот Титов Пионер и во детските емисии на Радио Скопје и Радио Битола. Член е на Друштвото на писатели на Македонија од 1950 година. Добитник е на повеќе книжевни награди, меѓу кои Климент Охридски и Младо поколение. Преведуване на сите југословенски јазици и самиот се занимавал со преведување од српски и од руски јазик. Во негова чест, Друштвото на писателите на Македонија ја доделува наградата Ванчо Николески за книга за деца и млади.
Тоа е Времепловот, го преслушавте Времепловот. Добре дојдовте за оние кои што можеби допрва се вклучуваат во 24 за животот. Знаете дека од овој момент па натаму телефоните, те двете телефонски линии се отворени, значи 02-60-91-924 или 02-60-91-925, на кој што може да ни се јавувате, да контактирате со нас во студиото, да прашувате се она што ве интересира, бидејќи имате уникатна можност со нашиот гостин од Хаваи, Соединетите Американски држави, да разговарате околу микроалгите кои што се чувари на нашето здравје. Зборуваме конкретно за спирулината и за астаксантинот во соработка, односно во разговорот со Боб Капели, кој што е заменик председател на компанијата Nutrex Хаваи. Она што го разговаравме досега е што е спирулината, што е астаксантинот, кои се нивните поволности, зошто Боб воопшто немал никаков грип во текот на својот живот или било каква инфлуенца, односно настинка. И во секој случај се надевам дека во првиот дел многу работи ви станаја појасни, а она што се уште не ви е јасно, повторно ќе ви кажам, 02-60-91-925 или 02-60-91-924 се телефонските броеви на кои што може да ни се јавувате. Од режијата само ќе ми даваат позвучни сигнали дека имаме гледач, бидејќи слушам два гласа истовремено, и англиски, и македонски, и превод, и оригинал. Господине Боб, разговаравме досега околу спирулината, спомнавме доста аспекти нејзини. Околу астаксантинот, има ли нешто што изоставивме, а сакате да додадете? So we talk about the spirulina and the astaxanthin, and are there some aspects about the astaxanthin that we should add to the conversation? Yeah, I'm glad you asked that. Да, мило ми е што прашавте. Претходно зборувавме дека астаксантинот може да ви помогне при заштита на дегенеративни болести кај мозокот и кај очите, исто така дека има против воспалително дејство и помага при артритис, проблеми со синдром на стрес, што случува кај некој што, например, по цел ден кој задната статура и доаѓа до стрес на зглобовите на прстите, и некои студии дадоа многу позитивни резултати. Меѓутоа, не зборувавме за две важни области во кои што е добар астаксантинот. Првата е тоа што тој е многу добар за кожата. Тој прави две многу различни работи за вашата кожа. Прво, кога ги земате овие капсули и кога ги голтате, да, астаксантинот, и тој влегува во кожата со текот на времето и се концентрира овде. Тој помага во спречувањето на изгореници од сонце и оштетување при изложување на сонце. Значи, тој функционира како внатрешна крема против сонце. Така што нема да добиете оштетување на кожата доколку сте изложени на сонце. Знам многу луѓе што тоа би го сакале. Значи, ние имаме патент за користењето на астаксантин како внатрешна крема против сонце. И тоа го имаме веќе 11 до 12 години. Второ, преку примањето на овој производ внатрешно може да се подобри изгледот на кожата, надворешниот изглед на кожата. Значи, тоа е една внатрешна капсула за убавина, односно помага при намалувањето на брчките, ја зголемува влажноста и еластичноста на кожата. Ова го документирале дерматолози при клиничките испитувања. Значи, повторно зборуваме за здравје на зглобовите, на очите, мозокот, како и кожата. Последно, што е многу различно од овие нешта, е многу добро за сите оние што спортуваат. Тој помага при подобрување на издржливоста, што значи дека ако сте маратонец или атлетичар,
Значи, уве човек е 78 годишен спортист, кој што користи астаксантин и во неговите помлади години тој не можел ни да го заврши триатлонот, меѓутоа сега нема проблем со тоа, односно астаксантинот му има дадено издржливо за да ја заврши оваа трка. Тоа е многу импресивно. Исто така помага при подобрување на намалување на времето на опоравување после спортување, што значи дека секој што интензивно спортува треба да го користи овој производ. Кажете ми, ме интересира околу делот со дигестијата. Значи, дали спирулината и астаксантинот добро функционираат заедно со нашиот дигестивен систем? So, does the spirulina and the astaxanthin are going well with our digestive system? They don't have real benefits for the digestive system. Немаат голема корист за дигестивниот систем. But are they just digested easily? Дали се дигестирани лесно? They're both digested pretty easily. Да, лесно се дигестираат и секој лесно ги толерира. What do they have in their what are they made of? So what are the ingredients that they have the main? So maybe каротен or maybe some vitamins. Значи кои се главните состојки кои што ги имаат во себе си? Дали може би некој каротен или пак витамините? I'm glad you mentioned the word carotene. Мило ме што го споменавте каротенот, бидејќи тоа е во сршта на астаксантинот. Астаксантинот всушност е каротеноид, така што тоа е во истата фамилија како бета-каротенот, како лутеинот, ликопеинот, зеаксантин и тоа е фамилија на различни субстанции кои што се меѓусебно поврзани. Меѓутоа астаксантинот е различен од другите од неколку причини. Предходно зборував за тоа дека астаксантинот може да помине низ целото тело. Другите каротеноиди, например, бета-каротенот, не може да влезе во мозокот, а астаксантинот може. Значи, тој е поврзан со бета-каротенот, меѓутоа е различен. Астаксантинот, зборувавме дека може да заштити целата клетка. Бета-каротенот може да го заштити само делот од келијата што е растворлив во масти, додека астаксантинот действува и на делот што е растворлив во масти и во вода. Друга разлика е што астаксантинот нема да има прооксидантен ефект, односно нешто што предизвикува оксидација и му штети на нашето тело. Бета-каротенот е многу добар производ, меѓутоа во одредени околности може да го зголеми нивото на оксидација и штета на клетките. Значи, астаксантинот е во истата фамилија како овие други каротеноиди, но е многу различен. Спирулината е комплекс од 100 различни хранливи материи. И станува збор за витамини, минерали. Има различни аминокиселини, има каротеноиди исто така, но не содржи астаксантин. Понатаму има огромно количество на различни хранливи материи кои што помагаат при подобрувањето на состојбата на нашето тело. Так, мислам дека имаме гледачна линија. Кој ни се јава, повелете? Дали се слушаме? Немаме гледачна линија, добро. And about the we talk about the their effects and but the thing that I need to know right now is you're mentioning all the time. Она што ме интересира во моментот е цело време и го спомнувате. Why do we need them in our brain? To go to our brains. Значи зошто да одат до нашиот мозок? Па, многумина не се свесни за тоа дека нашите тела се под постојан напад на оксидација. Секој ден ова оксидација ни штети и доколку оксидацијата е на многу високо ниво, предизвикува различни болести, срцеви удари, рак, предизвикува алцхаймерова болест, паркинсонова болест во мозокот, диабетес и така натаму, значи нивото на оксидација треба да бидат пониски. Значи секој треба да зема спирулина
тоа од бебиња до постарелуѓе. Аз такзантинот се препорачува за спортисти најмногу или луѓе на 40-50 годишна возраст кои што ги загрижуваат проблемите при старењето. As I see, astaxanthin is more like for people that want sports and everything. Дека астаксантинот е нешто што повеќе би го сакале спортистите, бидејќи веројатно влијае и на зглобовите и на болката во зглобовите. Probably it's also, there is also an effect on the joints and also the pain in joints. Just a minute, мислам дека имаме гледач. Кој ни се јавува, повелете? Добро утро. Добро утро, повелете. Поздрав до емисијата, имам едно прашање за гостинот. Ајде, повелете, па јас ќе го пренесам. Имам мозочен инфаркт, после тоа епилепсија. Е, сега ми препорачаја спирулина, ама земам јас една таблета. Е, сега слушнав дека три кажа гостинот. Така, три до шест ми се чини по... Она што го спомна, she had a brain attack and afterwards she had an epilepsy. So the doctor said that she should take spirulina. And but they told her to take only one pill and you mentioned in the interview three and I said three to six. So what do you say? Well, I don't like to ever contradict what a doctor says. Не сакам да го контрадиктирам она што го рекол лекарот, така што меѓутоа ние препорачуваме 6 таблети дневно. 6 таблети дневно е 3 грама, што значи дека секоја таблета е половина грам. И ова е нивото на спирулина кое што било дадено при повеќето клинички истражувања и покажало позитивни ефекти. Значи, ако земате едно апче, нема да ви штети, меѓутоа можеби нема да ја има истата корист за разлика од тоа ако земате 6 таблети дневно. Дали го слушнавте одговорот? Го слушнав, благодарам. Ви благодариме за јавувањето, поздрав до вас. Убав ден, поздрав за гледачката. So, about the astaxanthin and the joints and the pain in joints, there is also in your bio that was written 1 year ago. Исто така има во вашата биографија што е напишана пред една година дека во последните 20 години, in the last 20 years, you never felt pain in your joints while you were playing basketball. Значи, никогаш не сте почувствувале болка во вашите зглобови во изминатите 20 години додека играте кошарка. Yeah, this is actually something very interesting. Да, многу е интересно тоа што јас работам со природни додатоци во исхраната веќе 25 години. И кога астаксантинот првпат излезе, тој беше наведен како најсилниот антиоксидант во светот и јас знам колку тоа е важно. Па почнав да го примам. Астаксантинот бидејќи се заштити. Мислам дека ме гледаш. Кој ни се јавува, повелете? Антиоксидација. Ало? Да, повелете, ве слушаме. Добар ден. Добар ден. Имам изладување на ногата. Лева. Над глуждот изгладува, фактички ногата ми е топла, добро. А внатрешно осеќам изгладување. Така, значи... Вести на доплерот ми рекоја дека е се во ред. А исто времено имам и некој изгладување на десната рака, исто и за незебе доплер во Скопје. Така. Рекоја дека има картал тунел. Добро. Нема никакво подобрување, јас сама од своја рака си ги зедов вендоксин од капките. Так. Ке го прашаме, бидејќи нашиот гостин не е медицинско лице, но работи веќе долги години со микроалгите. So, our viewer said that she had a problem in her right and hand and leg with the temperature of her skin. So she is warm in the leg and in the hand, but she feels very cold. So does some of these products can make something about her?
Well, I mean, if she's feeling cold, I don't, I will never ако чувствува студ, јас никош не би рекол дека производите се добри за нешто, доколку немало клинички истражувања околу тоа. И конкретно за ова немало клиничко истражување. Така, it's like that her her leg is warm, but she feels very very cold. She had like Doppler examinations and everything, but I don't know what they. I think that is something about the veins and arteries or something veins. Like that. Yeah. Well, astaxanthin. Да, астаксантинот е покажано дека ги намалу, го намалува нивото на липиди во крвта. И една студија беше направена овде во Македонија и то, таа покажа дека астаксантинот го намалува нивото на холестеролот и мислам дека тоа беше пред околу 10 години и може би би имало ефект на неа, меѓутоа не би сакал да кажам бидејќи немало клинички истражувања во таа област. Мислам дека е задоволна гледачката со одговорот. Кој друг ни се јава, повелете? Дали се слушаме? Немаме гледач на линија или имаме гледач на линија? Немаме гледач на линија. Океј, so you can continue about the thing that I asked you about basketball and the joints and pain. Може да продолжите за она што зборувавме околу кошарката, зглобовите. Yeah, so I was taking this as an antioxidant. Да, значи ова го користев како антиоксидант и 6 години откако почнав да го земам, околу тогаш бев на возраст од околу 30 години и неколку години откако почнав да го користам овој антиоксидант. Which we think is normal. Предходно кога спортував, имав големи болки во колената, тоа особено случај кога стареете и спортувате. А исто така предходно ме боле и мускулите, а со астаксантинот тоа ми помина. Значи тоа е нешто што се смени кај мене и астаксантинот беше причината за тоа. Јас отидов до компанијата која што го произведуваше овој астаксантин и им реков верувам во вашиот производ и ве молам дадете ми работа и сакам да работам за вас. Така што почнав да работам за нив и потоа напредував, меѓутоа многу сум задоволен од овој производ веќе многу години и сега кога имам 53 години се уште играм кошарка. You're kidding, се зафркавате, не. So you know, again, like over 11 years, no colds and flu. Значи повеќе од 11 години јас веќе немам болки во зглобовите и не настанува. Имаме повторно гледач на линија, кој ни се јава, повелете? Добар ден. Добар ден. Ве молам, сакам едно прашање да поставам во врска со алгите. Повелете слободно. Дали може здрава личност да ги употребува? Да, да, тоа секако, тоа и го разговаравме дека најважното впрочем во целиот тој процес кој што го зборувавме во текот на емисијата е токму здравите личности да ги земаат како додатоци на храна. Односно додатоци во општо во секојдневното живеење. Аха. Так. А каде може да се набават овие алги? Околу тие информации кога ќе заврши емисијата ќе се консултирам со господинот Боб околу представништвото овде и бидејќи го викнавме како експерт околу оваа област и ќе можете да добиете информации, јавете се некаде половина час после емисијата ќе имате можност за информации. На истиот број, така? Така да. А видите сега синот ми мој имаше повреда од сабраќајка со мотор. Добро. Има операција на коленото, менискусот и лигаментите. Добро. Имаше мануелна масажа, се правеше меѓутоа сега е во бања. Така. Дали при завршувањето на банското лекување, дали може да ги прима, пошто алгите. Гледам... Астаксантинот е за повреда као спортисти. Оти па да. Он е еден вид спортиста, пливач е и така. Добро, значи има реално повреда која што му треба доста време за закрепнување, за рехабилитација, да, така? Да. So, the question of the viewer is that her son had a car crash and he was injured badly. And she asked if he can take the astaxanthin
if her son can take the astaxanthin at the moment of at the period of treatment or after? There are no safety concerns with either of these products. Значи, со овие два производи нема проблеми при нивната безбедност. Значи, тие не е проблем да се пијат овие производи. Многу ми е жал што е имало ова несреќа, меѓутоа, доколку има некои проблеми со болка, тогаш овие производи помагаат при намалување на болката. Се надевам дека сте задоволна од одговорот. Ви благодариме за вајно. Кој ни се јавува следен, повелете? Дали ме гледаш на линија? Да, повелете, ве слушаме. Ало, добар ден. Добар ден. Сакам да го прво да ви се захвалам за што го донесовте човекот да ни објасни некои работи за овие лекови, а и вас да ви се заблагодарам, стално носите добри доктори, представници на... Искрено ви благодарам. Искрено ви благодарам и ќе се обидуваме и понатаму тоа така да биде. Е, така, браво. Повелете. Вака, јас пијам понекогаш некои средства, бидејќи одам на диализа, да ви кажам. Добро. И нон-стоп ми студи, нон-стоп сум настинат, нон-стоп имам или грип, или настинка, и зеам понешто, ама слабо тоа све ми делува. И сега би сакал да видам, да прашам, дали овие што ги... Ова, што беше спирулината... Така, спирулина и астаксантинот, така? Е, така, дали би делувале на мене малку да ми се крене имунитетот. От имунитетот ми е нула, да ви кажам. Така. Ви благодариме за јавувањето. Тоа беше и последното јавување. Вас ве поздравуваме и посакуваме побрзо закрепнување, како и на сите оние гледачи кои што ни се јавија, да сте живи и здрави и побрзо да закрепнете. Сега ќе го прашаме господинот и впрочем и веќе и ќе се одјавиме, бидејќи па скоро 10 часот ни уште некои 2-3 минути. Мистер Капели, the question from our last viewer was that he is on dialysis. He said if he should take some of the two of spirulina or astaxanthin for better health, because if he can take because of the dialysis, because he said that he's always ill, he always has the flu, and his immunity is very low. I would recommend for him that he try spirulina. Јас би му препорачал да проба спирулина од две причини. Бидејќи зборува за неговиот имунолошки систем и дека тој му е ослабен, значи спирулината се користи за подобрување на имунитетот. А освен тоа, во спирулината има една хранлива состојка позната како фикоцианин. Фикоцианинот има чудно име, тој се наоѓа само во алгите во кои што има спирулина и тој ги им помага на бубрезите и на црниот дроб. Значи мислам дека тоа би можело да му помогне. So is there something that you want to share with us, because it's the end of the show, 1 hour has already left, and дали имате нешто што сакате да споделите со нас, бидејќи веќе сме на крај со емисијата, веќе еден час ни помина, and how did you felt during the show? Everything was okay? И како се чувствувавте? Се беше во ред? First of all, I have to say that. Како прво морам да кажам дека се беше одлично. Вие сте одличен водител. Би сакал да ви се заблагодарам и се чувствував многу удобно. Би сакал да кажам дека ако ги пробате овие производи, препорачувам секој да ги проба, особено ако сте на 40 години спортист и така натаму. Меѓутоа не очекувајте тие да действуваат за еден ден. Не се земаат за ден-два. Ми потребно име време да действува, меѓутоа, откако ќе почне да действуваат, тогаш има чувство на подобрување и луѓето ја користат со години. Господине Капели, јас ви благодарам за гостувањето. Thank you for being our guest. It was my pleasure. And hope to see you again. Се надам ќе се видиме повторно. Исто така и благодарам на Елена, која што го интерпретираше интервјуто од страна на господинот Капели и неговите одговори. И ви благодарам вам, почитувани гледачи, што бевте дел уште од ова издание на емисијата 24 за животот, каде што зборувавме за микроалгите како чувари на вашето здравје. Повторно ќе речам на гледачите кои што се јавија со своите проблеми, им посакувам добро здравје и многу побрзо закрепнување, дали нив или на оние што им се блиски. И се разбира, ви посакувам убав почеток на ова нова работа.
работна седмица. Мене доста убаво вака ми почна, бидејќи се чувствувам убаво после ова интервју што го сработивме и морам да ви кажам дека левава рака ме уби од чешање, што би се рекло народски, и да се надеваме дека тоа ќе биде добро за почетокот на неделата, па и општо и за месецот. Поздрав, ви посакувам убав ден и се гледаме во текот на утрешното издание. Пријатно!